Почитувани граѓани, ВМРО Народна партија на престојните парламентарни избори ќе настапи со самостојни листи на кандидати за пратеници, листи од вистински изворни ВМРОвци. Носител на листата на кандидатите за пратеници од изборната единица 4 е Ристо Пецев од Струмица. Кандидати за пратеници на идеолошкото ВМРО од Прилеп се Сузана Дарковска на второто место, Коле Џаповски, Виолета Матраковска и Трајко Наунчески. Почитувани, македонскиот граѓанин мора да ја врати демократијата во сопствената држава. На тој начин сите наши проблеми, економски, мултиетнички или надворешно политички, ќе ги решаваме побрзо и поефикасно. Нема такви економски реформи какви што Македонија може да ги добие со влез во Европската Унија. Денес има многу побрзи и скратени патишта за економското закрепнување на македонската држава. ВМРО Народна партија ви нуди економска програма со која што наместо економските мечти да ги сонувате во други држави, економската реалност да ја живееме сега и овде. Зошто се толку високи казните во економијата? Казните треба да ги држат луѓето во страв, под контрола, да не се бунат, да не зборуваат, да не коментираат, да не мислат. Затоа, со драстично 70% намалување на целата казнена политика во Македонија, ние ќе го ослободиме духот на македонскиот граѓанин. Денес патриот во Македонија е оној кој ќе ја внесе Македонија во Европската Унија и НАТО, оној кој ќе го врати демократското живеење во Македонија, оној кој ќе обезбеди социјална и економска благосостојба на македонските граѓани. Кога зборуваме за брз влез на Македонија во НАТО и Европската Унија, зборуваме за најниска загарантирана плата од 480 евра. Македонските земјоделци ќе добиваат околу 300 милиони евра директни субвенции, дупло повеќе пари кои ќе доаѓаат од буџетот на Брисел. Македонскиот земјоделец ќе има отворен пазар, неограничен пазар и можности кои ни една влада во Македонија не може да ги надополни ако сме надвор од Европската Унија. Во периодот 1998-2002 година покажавме дека македонската економија може да функционира и без големи задолжувања. На македонските граѓани им го подаривме највисокиот животен стандард, а на македонските бизниси најдобрата бизнис клима. Ако ни дадете доверба, повторно за кратко можеме да го вратиме тоа време. Поддржете ја ВМРО Народна партија за да провладее достоинството на обичниот граѓанин и да ја вратиме демократијата во Македонија. Сега е време за промени, време е за будење, време е за Европска Македонија. Европа сега. На 27 април гласај за ВМРО Народна партија, заокружи го бројот 10. Програмата на ВМРО Народна партија можете да ја проследите на официјалната веб страна www.vmro-np.org.mk.